таков пропис во делот на нели искршен куфер нема, меѓутоа надоместна штета секако може да се побара, да се покрене постапка за надоместна штета до авиокомпанијата и тоа може да се направи или веднаш или неколку дена после летот, мислам дека временски не е ограничено. 8 дена еве после летот може да се поднесе приговор и да се бара надоместна штета за оштетениот куфер.